Poštovani prijatelji, vi sledite emisijata Biblijata zborova. Pred nas je nova tema, nov naslov, kako Bog ne spasuva od greva. Na početok da si postavimo prašanje, što je to grev? Biblijata ni dava jednostaven odgovor. Sekoj što pravi grev, pravi i bezzakonije. I grevote bezzakonije. Jednostavno, koga go kršime zakonot i pravilata, ne pravime grev. To je токму така кажено и во ова дефиниција. Но, да одиме понатаму. Читаме во Псалмите Давидови, 111 глава, 7 и 8 стих. Од лоши гласови нема да се уплаши. Срцето му е спремно, зашто се надева во Господа. Срцето му е цврсто. Тој нема да се уплаши, кога годе ќе погледне во непријателите своји. Овде Бог дал ветување. Бог дал своја заштита, дека ќе не штити според неговата милост. Но Бог дал и правила, драги пријатели. Тие правила се за наше добро. Познати се 10 заповеди, како Божје огледало, каде што ние се гледаме себе си, своите слабости и огледалото, всушност Божјиот закон не насочува кон Христа, да побареме прошка и милост од Него. И реков уште, ќе ве изведам од маките египетски во земјата Хананска, и Хетејска, и Аморејска, и Ферезејска, и Евејска, и Јуфусејска, во земја каде што тече мед и млеко, а ја знам дека фараонот, царот египетски, нема да ви дозволи да излезете без силна рака. Овде дал ветување Бог, драги пријатели, на израелскиот народ, дека ќе дојде ден кога повторно ќе се вратат во својата матична земја, во хананската земја. Зато, како што гревот влезе во светот преко еден човек, а преко гревот смртта, по таков начин и смртта премина на сите луѓе преко еден човек од и сите сгрешија. Божиот народ често пати пагел во разочарување, пагел во грев, но Бог постојно им ја нудил својата рака помошничка. И овде апостол Павле зборува во Римјаните дека преко еден човек дошол гревот. Ние за тоа зборувавме во претходното предавање, кога зборувавме за појавата на гревот во Едемската градина. Но како што преку човек дошол гревот, овде Павле вели дека сите сгрешено. Преку еден човек, преку Исус Христа, ќе дојде и спасението. Од кои три нешта, драги пријатели, Бог на човекот му нуди спасение, односно лек? Од кои се тие три нешта? Од казната поради гревот. Исус ни нуди решение. Сака да не ослободи од казата на гревот. Сите сгреши и се лишени од славата Божја. Сите ние сме предодредени да умреме за секогаш, но благодарение на Исуса Христа, ние може да се повикаме на неговиот живот, на неговата смрт и воскресение да бидеме спасени. Оти, ете, Павле вели, платата што ја дава гревот е смрт, но дарот Божји е вечен живот во Исуса Христа, нашиот Господ. Нечесниот нека го остави патот свој и беззаконикот помислите свој и нека се обрне кон Господа нашиот Бог и Он ќе го помилува зашто е многу милостив. Да, Бог е милостив, драги гледачи. Постојно не може се повикуваме на неговата милост, но секако не можеме ние постојно да грешиме. Бог ќе ни даде сила да се спротиставиме на злото. Значи, Исус ни дава сила на гревот во нашиот живот да не делува, да не влие тој грев. Бог ќе не заштити ако побареме помош од Него. Бидејќи телесното мудрување непријателство против Бога на законот Божи, тоа не му се покорува, нито пак може. Ние сме грешни, зачнати во грешно тело. И овде апостол Павле зборува дека телото е слабо, осудено на грев, но Исус ни нуди своје спасение, односно своја сила да не спаси, почитувани гледачи. Вистина, вистина ви велам, ако некој не се роди одзгоре и не може да го види Царството Божие, овде имаме таа средба што Никодим е имал со Исуса, кога Исус му вели Никодим е потребно наново да се родиш, одново се крстиш. Овде не мора зборува Исус на Никодима да се роди повторно физички, биолошки, туку наново, со води, со дух, а тоа е крштевање, како што Исус бил крстен. Ние за крштевањето ќе имаме посебна тема во иднина, драги гледачи. Понатаму Исус не е ослободил од присуството на гревот, а Бог на мирот наскоро ќе го сотре сатаната под нозите ваши. Благодата на нашиот Господ Исус Христос нека биде со нас. Наскоро Исус ќе дојде и ќе сотре главата на таа стара змија.
Може ли сега да се запрашаме човекот самиот да се спаси? Невозможно, драги пријатели. Како што човекот паднат во некој бунар, не може сам да излезе, потребна му е помош на луѓе кои се на слобода, кои се горе. Така, и ние сме паднати во глибот на гревот. И затоа Исус ја пружи својата рака да не извади од тој глиб. Човекот не може да ги избриши своите гревови од минатото. Тоа може го стори само Бог. Зашто преку делата на законот пред него нема да се оправда ни една плод, бидејќи преку законот се познава гревот. Значи, да повторам сликава, законот е огледало, како што ние застануваме пред огледалото и се гледаме какви сме. Ако сме валкани, огледалото нема мог да не опере. Одиме, бараме вода. Така, законот нема мог да не спаси, вели апостол Павле. Но, преку законот доаѓаме до познавање на нашата грешност. И затоа ни одиме ка Исуса. Овде вели Павле, сите сгрешија и се лишени од славата Божја. Но како ќе се оправдаме, драги пријатели? Преку дарот, преку Божите благодат, преку Исуса Христа. Тој е поднел таа голема жртва за нас. Тој го дал својот живот. И секој кој ќе поверува, вели Библијата, ќе биде спасен. Човекот не може самиот да се ослободи од својот грев. Како што е човек растнат, например, тој не може сам да се ослободи. Потребен му е спасител, а гревот е уште посилен. Тој не врзува сите нас. Еве овде Еремија дава една слика, како вели, може ли етиопијанинот да смени кожата своја или леопардот дамките своји? Па така и вие можете ли да правите добро кога сте свикнати да свршите зло? Не можеме, драги пријатели. Не може еден црнец кој се раѓање црн да ја смени бојата на кожа. Тој може да се фарба, може да става било какви лосиони или креми, но тој ќе се остане таков. Како што и леопардот е шарен, има шари на себе. Така, пророкот вели, ние кои сме навикнати да правиме зло од нашето раѓање, тоа ќе го правиме до крај. Но ако сакаме да престанеме и да се поправиме, потребно да побараме помош озгора од Исуса Христа. Што прави Бог за да не спаси од гревот? Бог во Исуса Христа, драги гледачи, ни ги проштава гревовите од минатото. Тој ги бриши тие гревови и ги фрла во длабините морски. Зошто? Затоа што овде вели текстот на Бога толку му омили светот, што го даде својот единороден син, да секој што верува во него да не загине, да не погине, туку да има вечен живот. Значи, ние уште кога сме биле немокни, Исус во определено време умр за нас и ние сме во групата на безбожници, драги пријатели. Но Бог е докажал својата љубов кон нас, што Христос умре за нас уште додека бевме грешни. В сушност, ние не сме ни били живи во тоа време, кога Исус умра. И не сме били родени, но Исус и нас не имал во својата промисла дека еден ден и ние ќе постоеме и може се повикаме на неговата жртва. Пророк Исаја ни ја доближува таа сцена за Исуса и вели, а он беше изранет за нашите гревови и мачен заради нашите беззаконија. Казната за нашиот мир падна врз него, а преку неговите рани ние се излекувавме. Бог му дава на човекот, драги гледачи, сила да го победи гревот. Ние не можеме сами. Зато постојано, секој ден, треба ние да му дозволиме на Исуса, на Светиот Дух да се бори место нас. Но ако ние не му дозволиме, ќе останеме за секојаш во дупката на гревот. А на сите што го примија, на сите што поверува во неговото име, им даде можност да станат синови Божи, не од крв, ни од поход машка, а од Бога се роди. Гледате, ако ние дозволиме, Бог ќе почитува нашата слободна волја. Многу луѓе ќе бидат изгубени не затоа што се грешни, туку затоа што останале тврдоглави, што го затвориле со многу синџери и катанци своето срце, наместо да го отворат за Исуса. Исус е подготвен и вечера да дојде кај тебе, драги пријателе, да те ослободи од канџи, од твоите пороци. Може би имаш проблем со цигара, со алкохол или било со што друго. Како порок, моли се, баре од Исуса сила, тој ќе ти ја даде, зашто ја ветил. А Исус му одговори, уште еднаш го читам овој текст, што го читавме предходно, ако некој не се роди од вода и дух, не може да влезе во Божето царство. Потребно ни е крштевање, драги пријатели. Мора ни наново да се родиме, за да го закопаме минатото. А тоа е само крштевање во вода. Не попрскување. Ако си бил крстен како бебе, како дете, тоа не важи. Нема никаква важност пред Господа, зашто ти тогаш не си имал ни гревови.
Меѓутоа, овде Исус не повикува да дојдеме и наново да се родиме, односно да свртиме нова страница. Крштевањето во вода е само една символика. Водата не е света, драги пријатели, туку чинот е свет. Самиот чин на крштевање, што Исус го направил и ни покажал. Како природени не од распадливо семе, туку од вечно Словото преку живиот Бог кој пребива во сите векови. Оно што законот не можеше да го направи, бидејќи беше ослабен поради телото. Значи, законот нас не осудува. Ние сме направили грев, односно нашите прародители. И нема начин, нема средство кој може да не очисти освен Исуса, освен неговиот живот, неговата смрт. Но сега да видиме што е нашиот удел, драги пријатели, во процесот на спасението. Прво, за да добиеме прошка на нашите греви од минатото, потребно да ги следиме следниве чекори. Прво, со вера да гледаме во Крист. Значи, потребна е вера. Ако не веруваме, се е ние бадела, се е джабе. Значи, мораме ние првен да поверуваме. Тој е првиот чекор. А вера што е? Во посланието до евреите, во 11-та глава пишува, вера е тврдо чекање, но на што не го гледаме. Значи, потребна е вера. Второ, ај првен да прочитаме текст, а потоа ќе одеме на следниот чекор. Кон мене обратете се или обрнете се и ќе бидете спасени сите краишта земни, зашто јас сум Бог и нема друг како мене. Значи, потребно е да поверуваме. Поверувај во Господа Исуса Христа и ќе се спасиш ти и целиот твој дом. То го кажал Петар на оној човек кој бил во затворот чувар и едноставно таа ноќ тој се обратил и прашал: Господо, што треба да направам за да се спасам? Бидејќи тие му проповедале цела ноќ, а Петар му вели: поверувај во Господ Исуса Христа, ти ќе се спасиш и целиот твој дом. Второ, потребно да се покаеме за секој грев. Може би некои греви сме ги заборавили во минатото, тоа се случува, но затоа Бог ги памти. Но наше да се покаеме за сите знани или за незнани гревови. Значи, вториот чекор е да се покаеме. Покајте се и обратите се да се очистите од гревовите ваши. Трето, да го признаеме секој познат грев. Реков, некои работи се заборават, но на што го знаеме, да го споменеме пред Бога во тајност, а Бог ќе не награди јавно. Ако ги исповедаме гревовите своји, он е верен и праведен за да не ги прости гревовите и да не очисти од секаква неправда. Гледате како е лесно, иако не е така лесно тоа да се направи, но од Божја страна е многу лесно се поставени тие чекори, да ги направиме. Но сега зависи од нас. Иако понекогаш тие чекори се оловни, затоа што гјалот не влечи назад, постојано не влече нашите пороци. Може би сме оставили цигарата, но гјалот вели: ајде, пробај. Пробај уште еднаш. Или некој друг порок. Но со молитва постојано, ако му се молиме на Бога, Бог ни даде сила за секој ден да извојуваме победа над нашите пороци. Понатаму да ја надоместиме штетата што сме ја направиле на нашиот ближен. Значи, кога се каеме, ако знам дека мојот конј или магар е влегол во туѓа нива и направил штета, и таа штета е проценета, јас треба да му ја платам на газдата, односно на човекот. Тоа е, значи, да ја надоместиме штетата што сме направиле на нашиот ближен. Може би со збор, но затоа ќе отидеме и ќе се покаеме, ќе побареме прошка. Ако тој грешник го врати залогот, го поврати ограбеното, оди по законот на животот и не врши ништо лошо, тогаш тој ќе живе, нема да умре, вели Бог. Ниеден од неговите гревови што ги извршил нема да му се спомнат. Тој почнал да врши суд и правда, тој ќе биде жив. Гледате, Бог се радува кога ние ќе се покаеме и ако можеме да ја надоместиме штетата, но нешто сме го штетиле, да се откажеме понатаму од секој познат грев, односно од секој грев што го имаме во себе, од секој порок, и да побараме помош од Господа. Кој ги крие престапите своји, нема да напредува, вели овде мудриот Соломон. А кој се освестува и ги остава, ќе биде помилован. Понатаму, да му дозволиме на Светиот Дух да не води. Ова е многу важно. Важен чекор е овој, драги гледачи. Да му дозволиме постојано, секојдневно. Ние, драги гледачи, не се спасуваме еднаш за секогаш. Ако денеска си поверувал, не значи дека ги бидеш спасен и утре и задутре. Борбата христијанска е секојдневна. Значи, нема еднаш спасен за секојаш спасен.
ni mora postojno да одиме со Бога, да му дозволиме на Светиот Дух да не води во нашиот живот. Сите оние што се управуваат по Духот Божи се синови Божи. Значи, постојано Духот Божи треба да управува со нас. Да бидеме готови да го послушаме Божиот закон, тие 10 свети правила, кој го отстранува увото своје, да не го слуша законот на таквиот и молитвата му е одвратна. Секогаш да го гледаме Исуса. Секогаш да гледаме во Исуса, драги пријатели. Исус е наш пример во се. Да не гледаме во човек, зашто сите ние имаме своји слабости, кој повеќе, кој помалку. Но Исус е безгрешен. Павле се угледал на Христа. Павле го следил Христа. Мислам на апостол Павле. Наш повик од страна на Бога и ние да го следиме Исуса Христа. Зато и ние, имајќи толку многу сведоци, да отфрлиме од себе си секакво бреме и грев што лесно ни окружува, и со трпеливост да побрземе кон престојната борба, имајќи го пред очи началникот и завршителот на верата Исуса, кој поради неговата идна радост претрпе крст, откако го презре срамот и седна од десната страна на престолот Божи. Како што ќе избегнеме, како тогаш ќе избегнеме ако занемариме такво големо спасение, кој е најнапред проповедено од Господа, се потврди од оние што го беа чули од него. И навистина, апостолите први го чуваат, го слушна ова слово. И тие го проповедаа. Го проповедаа и сите краишта кај што се движија до крајот на нивниот живот. Драги пријатели, Бог од своја страна прави се да не спаси. Ти си сега на потек. Дали ќе го отвориш своето срце, дали ќе го побараш во молитва и му кажеш: Исусе, јас сакам да бидам твој следбеник. Те молам, помогни ми. Повикајте го, драги гледачи, во молитва, а Исус ќе дојде и ќе ви помогне. Да се помолиме на самиот крај. Господи Боже, ти благодариме што ти не спасуваш, што вратата на милост е се уште отворена. Помогни ни и ослободи ни од нашите пороци кои ни сметаат, за да напредуваме духовно, да чекориме онака како што ти бараш од наш Господе. Чувај не по твојата милост и заштити не. Тоа те молиме во името Исусово. Амин. Драги пријатели, ми беше задоволство што можевме да се дружиме и во ова предавање, и во ова вечер. Ви поканувам да останете на нашиот канал и понатаму да ги следите нашите предавања. А сакам да ви понудам и бесплатно светописмо, Библија. Сите вие кои немате светописмо, а сакате да имате, пишете ни на наша лична порака, а ние ќе ви испратиме по пошта. Посакувам секој добро од Господа и се гледаме во нареното предавање.